Само сплет на околности и голема среќа го спасиле 42-годишниот Тоше Стојменов, возач во автотакси компанијата Џокер, од поплавите во Северна Грција. Како што веќе информиравме, возилото со кое тој превезувал грчки патник во близина на градот Кукуш наишло на надојдена вода на патот, пошто било повлечено во каналот во непосредна близина. Сепак тој успел да излезе од него и да се спаси, пошто откако бил сослушан од полицијата за настанот, беше пуштен да се врати во Македонија. Поради стресот што го доживеал, не можеше да зборува пред камера, па ситуацијата во која се нашол ја објасни сопственикот на такси компанијата. Чисто среќно се има излезено од, се спасил од оваа несреќа, затоа што двојцата, значи, прво е излезен грчкиот државјанин од возилото, па потоа е излезен и таксистот, што значи дека двојцата во оваа ситуација си помагале еден на друг за да се спасат од несреќата. По излегувањето од возилото, додека нашиот возач отишол неколку километри подалеку од местото на настанот за да побара помош и да ја пријави несреќата, грчкиот патник исчезнал. Подоцна спасувачите го пронашле починат, а лоцирано било и оштетеното возило од надојдената вода. Сопственикот на Џокер изрази благодарност за поддршката што ја добиле од нашите дипломатски претставници во Грција. Сакам, значи, во оваа прилика да нагласам една голема благодарност до амбасадорот во Атина, до конзулатот во Солун, дека за цело време беа со нас и дека ни пружаа голема поддршка у секој поглед и уште еднашка голема благодарност за сите чинители во случајот. Голема коректност кон нашиот такси возач покажале и грчките истражни органи, кои професионално ја завршиле истражната постапка, пошто на Стојменов му беше дозволено да се врати во Македонија.